Повеќе од половина држава, односно 53%, бараат промена на локалната власт, односно на градоначалниците, кои во најголем дел се во рацете на владеачката СДСМ. Најниска доверба кај граѓаните има првиот човек на Скопје, Петре Шилегов. Дури 69% одговориле дека се незадоволни од работата на градскиот татко, додека пак целосно задоволни се само 4%. Според оваа анкета, СДСМ речиси сигурно го губи Ѓорче Петров. 24% од анкетираните одговориле дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ, 21 за СДСМ. Ова покажува дека, за разлика од минатите локални избори, довербата во владеачката партија е падната за 9%. Најголема доверба, како што е веќе познато, има градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, но тој е во кавга со раководството на партијата, па останува непознато дали ќе оди на локалните избори како нивни кандидат. Економските последици од пандемијата и достапноста на вакцините исто така се проблем за македонските граѓани. Повеќе од една година подоцна, пандемијата сѐ уште е примарна грижа за граѓаните на Македонија, кои исто така се грижат за достапноста на вакцините и за економските последици од ограничувањето на движењето и затворените бизниси. На локално ниво, граѓаните можеби ќе бараат промени на претстојните избори, што ги зголемува шансите на опозициските кандидати. Како еден од најголемите проблеми на граѓаните се става невработеноста, дури 23% се незадоволни од тоа како Македонија во моментов се справува со овој сегмент. Оваа анкета покажува загриженост на граѓаните кога е во прашање евроинтеграцијата на државата. Националниот примерок е направен на 1222 лица над 18 години.